Ja sam Biljana Apostolovska, profesor po hemija vo Средното општинско училиште Орде Чопела. Тука сум да ви кажам збор 2 за секторот хемија и технологија во кој нудиме два профили, техничар за животна средина и хемиско-лабораториски техничар. Училиштето, како училиште, располага со кадар, со материјал и со лаборатории во кои се изведува практичната настава. Какво е искуството? Како учениците поминуваат низ часовите во нашето училиште, ќе ви каже нашиот ученик. Добар ден, јас сум Петар Јовановски, ученик во струката хемиско-лабораториски техничар. Нашата струка е во профилот хемија и технологија, како што кажа претходно професорката, што спаѓаат неколку други струки. Наставата се одвива теоретски во училници, како што и се одвива во лабораториите, сега имаме нови лаборатории, добро опремени, а во лето имаме исто така и фериална практика, тоест работа, учење преку работа во други компании или установи. Професорите се вложуваат на максивен левел, мислам дека, бидејќи пробуваат да ни објаснат поубаво, значи обширно, ако не знаеме, ни објаснуваат, затоа и учење преку работа имаме во лабораторија. За проектите, што току се вратив од проект во Полска, преку Екологик, поврзан околу животната средина, мислам дека сме единственото училиште кое има проекти цела година околу со различни невладни организации. Да, размени со ученици, нови знаења, разменување со професори, другарства или нормално со други деца.